Граѓаните ќе имаат можност да пријавуваат загадувачи до Државниот инспекторат за животна средина преку онлајн платформата „Пријави загадување во два чекори“, преку која сите пријави од граѓаните ќе стигнуваат на едно место, за да може да бидат разгледани од страна на инспекторите за животна средина. Токму со оваа платформа ќе се подобри соработката на Државниот инспекторат со граѓаните и ќе се овозможи подобра координација при инспекцискиот надзор на државно и локално ниво. Пријави граѓаните можат да поднесат на Facebook страната, на електронската адреса или пак на веб страната на инспекторатот и преку полето „Пријави“ на е-мапата на загадувачи. Во пријавата потребно е накратко да се опише проблемот, да се наведе локацијата од каде доаѓа загадувањето, истото да биде приложено со фотографија или видео и да се остави контакт од лицето кое што ја поднесува претставката. Платформата за пријавување загадување е изработена во соработка со Институтот за комуникациски студии како дел од кампањата „Разбистри се“ и е финансирана од Британската амбасада во земјава.